Кој колку ќе добија од средствата на јавните институции за информативни и рекламни кампањи? Министерката Марта Арсовска-Томовска денеска на јавна дебата го презентираше новото законско решение кое треба да овозможи рамномерна распределба на средствата. Според неа, новиот закон ќе овозможи и поголема транспарентност во работата на институциите при информирање на јавноста. Особено важно да постојат точно утврдени критериуми преку кои ќе се утврди постоењето на јавен интерес, кои кампањите ќе ги прави оправдани од една страна и од друга страна, кога веќе е констатирана јавен интерес и необходност за спроведување на платени медиумски активности на јавните институции, да постојат јасни и законски утврдени критериуми преку кој ќе се врши алокацијата на средства за кампањата по медиумите. Од Сдруженијето на новинари вела дека законот мора да претрпи измени пред да биде донесен, бидејќи истиот е противуставен и ќе овозможи финансирање на политичка пропаганда од страна на јавните предпријатија. Во 2013 година, при медиумски пазар од 20 милиони евра, владата учествуваше со 7 милиони евра. Не треба многу познавање од математика да сватите дека учеството на владата во финансирањето на медиумите е околу 30%. Трагично е што Сдруженије на новинари зборува за финансиско работење, есновско работење на медиуми. Овој закон конкретно денеска ги третира еснафот, го третира бизнисот и тоа е, како да ви направим аналогија, замислете да постои издружение на трактористи и да се буни зошто одредена влада нема да дава многу големи субвенции, да бара да ги намали субвенциите. Тоа е нешто што е непоимиливо во светот на бизнисот. Антикампања за поведување на закон за рекламни владини кампањи беше токму председателот на Сдруженијето на новинарите Насер Салмани. На вистина ќе ми беше драго да беше маж и да останеше на оваа јавна расправа и да се спротивставеше со аргументи, а не да си каже да си отида, што го прави стоти пат поред и што е веројатно начин на кој што ни покажува дека нема намера да се расчистат состојбите во медиумскиот сектор. Штета што за нама не го гледам, односно Салмани, господин Салмани. Проволта многу работи што му стигна од преговарачкиот процес. Со многу млаки или речиси никакви реакции. Проволта, дополнителна партизација на медиумскиот простор преко оној изборен законник есента кој што го гласавме овде, каде што опозицијата се рекламира 40%, власта 40%, а 10% парламентарни и 10% парламентарни партии кои што ги има по 10, 15, 20. Значи, за тоа немаше реакција. Исто така немаше против ако јавниот сервис биде воден од опозиција. Значи, не е работата за системска реформа, не се работи за демократизација, туку кој ќе го земе сервисот. Од Македонската медиумска асоцијација пак разочарани што за нивниот бизнис дебатираат и оние што најмалку се повикани, го поздравуваат носењето на законот, при што велат дека наместо 75% од средствата на телевизиите и радијата ширум државата треба да им припаднат 85%, бидејќи анализите говорат дека влијанието на електронските медиуми во Македонија е најмалку 90%. Македонската медиумска асоцијација од овие телевизии кои што сега ви ги споменав, инсистира овој нелогичен член да се избрише или пак да се направи измена во соодветните закони за медиуми, дали тоа закон за медиуми или закон за аудио-визуелни медиумски услуги, при што и интернет порталите да се регистрират во одредена форма на правни лица, при што задолжително ќе ги почитуваат законските одредби за работа на медиумите. Во спротивно, нема ниту правна, ниту бизнис логика некому кој себе не се третира како медиум, да му се доделат одредени средства. Министерката Марта Арсовска-Томовска на крајот од денешната јавна дебата истакна дека слушнала издржани заклучоци идеи кои ќе се земат во предвид во натамошната постапка, но и многу непознавање од страна на дел одговорниците за случувањата во медиумскиот бизнис.